првата, значи, Балканска социјалистичка социјалдемократска конференција се одржала во Белград во 1910 година, која што учествувале 34 делегати, на кое што најбројни биле од Српската социјалдемократска и Бугарска социјалдемократска партија, меѓутоа имало дури и од Истанбул, од Скопје, од Битола, од Романија, Хрватска, Словенија и така натаму. Било одлучено дека во наредната година, и во 1911 година, треба да се одржи втората Балканска социјалистичка конференција, која што била закажана во Софија. Меѓутоа, поради проблеми во бугарското работничко движење, односно нивната поделба на тесни и на широки социјалисти, тоа се одолжило, па зафатиле Балканските војни, па започнала Првата светска војна и оваа конференција го добила своето второ продолжение, втора конференција во 1915 година во Букурешт, каде што била донесена дури и одлука за создавање на Балканска федерација, Балканска социјалистичка федерација. И наредно што се случува е, нели, големиот настан кој што повторно кај нас во историјата и во јавниот наратив е избришан, а тоа е, нели, случувањето на Октомвриската револуција 1918 година во Русија, кој што, нели, на власт се ги донесе, тоест се изборија за власта Ленин и болшевиците, и тоа даде еден нов полет, значи, на сите овие партии на Балканот, за кои што Стефан веќе ги спомена, еден нов полет во нивното организирање и во нивното работење на оваа идеја.